Ми треба нешто за низ град, така мало, компактно, убаво. Еве го тоа. Toyota Aygo Cross е синоним за стил и пионирање на новите градски возила, дизајниране да маневрира и во најтесни градски улици. Има исклучително мал радиус на вртење од само 4,7 метри. Ама мал да не е па многу. Мал е однадвор, ама голем е внатре, комотен за патниците и има висока позиција за седење и максимално уживање во возењето. Ама важно ми е безбеден да е за возење. Aygo Cross го поседува Safety Sense системот за безбедност како стандардна оправа, плюс како и сите возила на Toyota доаѓа со 10 годишна гаранција. Рамбо, си бил многу емисии. Мислам, да не правиме сега, може нешто не ти се свиѓа. Има нешто што не сакаш да правиме, знаеш, да ја направиме емисија по твоја да биде. Само немој да ме питаш ништо вез имената, 1000 пута су ме тоа питали. Тоа ми не игра. Ја не ни планирав тоа да те прашувам, а нешто игри, нешто сегменти, нешто така игри. Нема ме тераш само да пева неко да ми доđe да ми валјува микрофон овако испод уста, то не волим. Не, микрофон не ми беше ни на крај памет, него најискрено не ни... Како? Мало смо синоќ остали до касно, немој молим те исто да ме тераш нешто, не дај Боже с неком лоптом да се играм или тако нешто. Не би то могло да поднесем. Глупости, не, топки бати. Да. Немој неко да ме имитира, молим те, тоа ми е мало. Па ја не волим, знаеш, ти имитац. Јел овај мене имитира? Не бе, не те имитира, па ти... Он е од мал паднат на глава и така збори. Паќаме место, имаме многу добра емисија денес. Денес Рамбо Амадеус гостин во 1 на 1. Денес е ден кога нема фудбал. Заутре продолжуваат возбудувањата од Катар 2022 и знаеме дека ви не достига многу првенството. И ајде да не се правиме паметни да зборуваме за други работи, ќе дојде Рамбо, ќе филозофираме, ќе зборуваме на многу интересни теми, а дотогаш на некои од другиве телевизии сигурно го коментираат светското. Има една емисија се вика, режија, има една емисија Фудбалска галаксија се вика на другиве телевизии, па да одиме кај нив директно. Малку фудбал па ќе дојдеме со Рамбо. Да, пуштај, да, Фудбалска галаксија. Фудбалска галаксија на другиве телевизии, не знам каде. Да, ве разбирам, господине, што говорите, но сепак сметам дека премногу конзервативен пристап дека ќе им се удари од глава на дел од надпреварите на фудбалските утакмици. Сигурно. Тие имаат многу опции за напад. Во главном тоа оди преку крилните играчи. Да не зборуваме нели за некои други опции кои што ги имаат. Тоа може да се види на чекајте, господине, ви го нема вратот. Како мислиш би го нема вратот? Не знам, главата ви лебди. Режија, кај ми е вратот, режија? Ајде, нови се, од графика нови дечки имаме. Ева го, добро, се извинувам, сам имаме нови дечки, продолжите сепак, да. Да, значи играат на ова првенство најчесто преку крилните играчи, што може да се види нели и на ова графика овде. На ова графика. Се извинувам, малку доснеме со графиката, нови се од дечките од графија. Режија, графиката ако може. Режија? Да. Се извинувам, продолжете без графика ако може. Да, значи без графика. Да.
Тоа и го говорев. Ти имаат еден специфичен стил на игра, кој се карактеризира главно преку крилните играчи. Целта е, нели, еве, сега се прикаже изгледа графиката. Да. Сега еве ги поставите. Добро, ова е сега македонскиот национален тим, не се полуфиналистите, ама добро, ќе се преправаме дека нели не е македонскиот тим, па да објасниме, значи целта е напаѓачот нивен да се исече, да не примаат нели топки нивните напаѓачи, а да се даде акцент на крилата. Што може да се види крилата. Не, Режа, не е овакви крила, не. Режа, не се овие крила, како да ви кажам, не се тие крила. А као деме крилца, извинете, да, нови се дечки од Режија, се извинувам, продолжите, сепак ако можете и без графика би било окей, нели? Па добро, сакав сепак нели графички да прикажам, ама изгледа тоа е. Вие сакавте графички, меѓутоа велам нови се дечките од графика и имат многу работа, значи не знаат кај е главата од работа. Да, ама изгледа и вие не знаете кај ви е главата. Како не знам кај ми е главата? Одсечена ви. Режа, дај ме не си играјте. И ако и вие сте ја загубиле главата, ви треба некој да ви ја врати на место, само со неговиот бистар ум, духовит карактер и мудрост, еднакво брилијантна колку и едноставна, ви треба само еден човек. Рамбо Амадеус, дами и господа, Рамбо Амадеус! Светски килоцар. Добре дојде, Рамбо! Bolje te našao. Дали си добар? Jesam. Вчера си поминали убаво. Дали Скопје е она што очекуваше? Da, pa nisam bio 5 godina, baš bez veze, ali evo sad sam tu već drugi dan i bit ću još jedno 2-3 dana. Malo da se družim s ljudima, s kolegama i super. Тоа е добро. Баш би сакале да ти имаме почесто во Скопје. Прв пат во емисија кај нас, прв пат во 1 на 1, и ќе ти искористиме како она што си, нашиот филозоф, нашиот модерен гуру. Ќе почнеме од комплицирани теми, Рамбо, да ни ги решиш сите работи, може ли? Nema problema, važi. 30 години Рамбо после XU и некако не тргаат работите, а од друга страна, словенците, Da? како некако да им е тргнато, така, како поубаво да им оди. Така некако ние гледаме, ние србите, кога правиме муавет, викаат као словенците да им е кој што треба. Зошто е тоа така? Зошто така мислиме? Vrlo jednostavno. Kulturu i radne navike. I prije svega radne navike. Zavise od klime. Na sjeveru. Zašto su sjeverniji narodi disciplinovani? Zato što tamo je klima surova. Ti ako preko ljeta, tako je ostalo još dok je preistorijski čovjek živio, jel? Pa ako preko ljeta disciplinovano ne radiš, ti preko zime umireš od gladi, nema šta da jedeš. Штурецот и мравката. Eto, da. A na jugu je klima blaža i uvijek ima hrane i onda nema potrebe da se razvijaju mnogo radne navike, nego su ljudi mnogo ležerniji. Više bi da se zajebavaju, da igraju, da sviraju i tako dalje. I onda u tom smislu nema te navike da se puno radi, a samim tim i da ti ide bolje, što se kaže. E sad je samo pitanje da li je bolje da puno radiš i da je kao sve okej, ili da radiš malo pa kao nešto i nije okej. Teško je kad se ta pravila koja su izmišljena na sjeveru implementiraju na jug. Znaš, pa onda kažu dužan si ko Grčka, jel? Tako vikad, da. Jel se tako? Nekad je bila, kaže, dužan ko Grčka. Jer treba radit pa vratit, jel? Ko će sad radit? Некој треба да работи. Da.
А ние сакаме многу да не работиме, а многу да имаме. Некако така, тоа ни е целта. Па тоа е природно. Jel? Да работиме 4-5 сата во денот. 4 sata je dosta da se radi, vjeruj mi. Ali koliko ja vidim, ljudi ne rade ni 4 sata. Ni 4 веќе мислиш, не? Ne. Mislim da ljudi rade sat, 2 dne. Порано беше 8 сата работно време, а уствари работиш 4. А сега викаш дека е 8 сата работно време, уствари радиш 2. Da, sigurno. Od prilika. Sigurno. Mislim, ima ko radi stvarno, ima ljudi koji razvaljuju od posla, ali ja ne mogu, ja radim 4 sata dnevno. Со 4 си топ. Da, ali 4 efikasno, a treba mi jedno 10 da bi imao 4 efikasno. Така. Зошто кај се губат 6? Не, 4 ефикасни, кај се 6 не ефикасни? Gledam na Instagram, žena je, znaš. Gledam ko mi lajkuje tamo, doš. Ko ti lajkuje i ko ti ne lajkuje i zašto ti ne lajkuje? Ne, ko mi lajkuje i zašto mi lajkuje i onda imaju tamo neke, znaš, pa nekako hoće se istakne, onda on ostavi komentar. A така, ali не му е доволно само лайк. Da. I onda ja pogledam, međutim, moj profil je private i onda ja ne mogu da gledam. И треба стиснеш follow. Ali ja pratim samo jednoga. Samo pratim Chuck Norrisa. Само Chuck Norris. Aha. Кога правеше Инстаграм, зашто се одлучи само Chuck Norris да биде тој? Pa njega moraš, a ostale ne moraš. Добро, да. Управо си. Мислиш и Рамбо дека само декларативно сакаме демократија, а уствари као повеќе да си сакаме некоја цврста рака тука на Балканите? Знаеш, ти велиш дека, не ти, тоест Жижек нели го кажа као дека демократијата ние ја баравме, ама капитализмов ни е увален. Tako je. Pa, demokratija je dobra. Puno ljudi, ako učestvuju u nekom odlučivanju, to je bolje. Iako nije efikasno, iako je sporije, ali je bolje. Zato što, prosto, imaš, u Herceg-Novom imamo poslovicu, više vrijede čovjek i magarac nego sam čovjek, jel? Dobro je to. Tako da, treba samo uvesti da je obavezno glasanje, kao što imaš u ovim zemljama koje su htjele naglo da se razvijaju. Čini mi se Singapur da ima obavezno glasanje. Znači tamo mora da se glasa? Mora se glasa. Ti bi vovел takvo nešto kod nas? Da mora? Mora, zato što je fenomen je taj da ljudi što su emancipovaniji i što više prate situaciju i što su nekako obavješteni, to se onda njima manje ide na glasanje. Ja neću, nemam za koga, tako da onda vlast se na populistički način onda obrazuje, jel tako, što ti najobavješteniji, oni ne glasaju, a ovi što su manje obavješteni, oni nekako su disciplinovani glasači i po njihovom ukusu se formira vlast. Ама некој би ти рекол, кај нас, например, во Македонија, ама и на Балканот е така, ние не гласаме за, ние гласаме против. Да. Она што ти викаш е дека дури во случај да бираш помеѓу две зла, подобро е да излезеш, отколку да оставиш да... Pa nije izbor za mis, znaš, kaže ne sviđa mi se niko. Da. Pa ne i meni. Šta, neću ja sada se ženim s nekim. Da, oviše kako glasa. Nego, ja nisam baš uvijek imao neke strašne procjene, ali sad kad bi morao u jednoj rečenici nekom da dam savjet za koga da glasa. Dobro. Kako parametri? Da, ne jedan parametar sam. Ajde. Glasaj za nekog ko ne obećava mnogo. Aha. Jer obično ti koji mnogo obećavaju, mnogo su ambiciozni, onda od te silne ambicije naprave u stvari mnogo veće štete nego da nisu imali nikakve ambicije, jel? Misliš дека амбицијата е зезната работа? Naročito ako je veća od talenta. Аха. Значи, поголема амбиција, помал талент, еднакво на катастрофа. Jeste. А како успеваш ти со твојата амбиција да се носиш пример? Ne znam. Ja mislim da nisam uopšte nešto naročito ambiciozan. Како се достигнува тоа? Знаеш, зашто на луѓето тоа им делува, да речеме, не на луѓето, во источњачката филозофија, тоа се смета за врлина, се смета за позитивно нешто. Да не си нешто претерано амбициозно, да го прифаќаш животот каков што е. Pa da, to je vrlina. Pa u principu
ako čovjek želi da bude ekološki osviješten, jel, da pazi na životnu sredinu, onda bi u stvari trebalo što manje da troši. Da. Jer ti kupovinom zapravo pospješuješ i proizvodnju i zagađivanje i trošenje resursa. A ako kažeš ne, ja ću malo ekološki više se ponašam, Cirkularna ekonomija. ne troši mnogo, onda ne moram ni da radim mnogo, Da. nego eto, da živim, jel? Međutim, danas u ovom potrošačkom društvu čovjek u stvari misli ako ništa ne zarađuje i ništa ne troši, svaki dan puno zarađuje, ako ne bi ništa sad trošio ili zarađivao, nekako misli da šta bi drugo radio. Ама има некоја дихотомија кај нас на Балканиве, да речеме. Ние сакаме да биде чисто околу нас, а фрламе пикавци, мастики кај стигнеме. Сакаме да имаме убави општества, а не сакаме големи даноци. Ниски да бидат треба. Tako, da. Сакаме здравство и образование да е супер, а при тоа да не плаќаме. Pa da, nekako teško prihvatamo činjenicu da od nas nešto zavisi. Što je nekome odgovornost. Mi bi tu da se malo prošvercujemo, a da ostali tu svi rade kako treba. Сите да платат казна на полиција, ама нас ако не запре да се јавиме на началник. Da, zato što to je jednostavni odgovor na to, to je egoizam. Aha, to jest egocentrizam, znaš, jer ti onda sebe ne doživljavaš kao da si ravnopravan sa drugim ljudima, nego doživljavaš kao da je čitav svijet oko tebe, samo u stvari nekakav abažur, nekakva scenografija za tvoj život. Fasada za tvoj život, jel? Што мислиш? Најголемите фраери од некоја генерација, твојата да ја знам. Dobro. Што биле на времето мангупи, шетале, искачале. Da. Сега некако како да не се тие најголемите фраери. Оние кои што порано биле бубалици, учеле програмери, им се смееле сите. Некако тие сега стануваат најголемите мангупи. Ако тргаме од светски рамки, од Безос, Закерберг, Маск. Pa tako je, to je, znači Pa i na mikronivu. Pa znači da je društvo evoluiralo. Nekad je bilo dovoljno da si jak, da si siledžija. Da biješ ostale, da si jači. Fizičko to samo. Cak i da postigneš sve što treba. Ili da si, ne znam, pokvaren pa da si prevario sve ostale i tako dalje i onda si kao ok. Danas, kao što vidiš, ne mora ništa od toga. Dovoljno je da budeš talentovan, obrazovan i tako dalje. Ima klinaca po 20 godina koji su ogromna bogatstva napravili. Sad u tom svijetu interneta, igrica, aplikacija i čuda, igra se mijenja. Се менува. Социјалните мрежи играат улога голема во ова. Ogromnu ulogu. Socijalne mreže Ти su го zapravo... спомна Инстаграм. Socijalne mreže su promijenile prirodu čovjeka. Да. Sad čovjek više ne mora da se organizuje teritorijalno. Добро. Ne moramo sad da... Možemo da se družimo po afinitetima. Znači, društvo ljubitelja šporetana drva. Tap, evo nas tu, onda mijenjamo sulundare, poklopce, ono. Ili bilo šta drugo. Znači, po afinitetima. Tako i u tom smislu sam ja tu neko ko je prošao dobro. Zato što imam čitav taj konglomerat tih ljudi koji govore ove naše južnoslovenske jezike, pa se razumijemo, jel? Ja razumijem makedonski. Ajde da kažem, kad neko razgovjetno govori, razumijem ga 100%. Так. Malo kad krene sleng onda mi promiču stvari. I ja sad imam svoje društvene mreže. Mene ljudi prate na društvenim mrežama i prate mene. Imam recimo i svoj radio. Radio Rambo, gdje samo puštam moju muziku. Nema ništa drugo ne možeš da slušaš. Samo moje, jer mi je bilo čudno što me nema na drugi radio. 24/7 Rambo. 24/7 je Rambo i to ne samo hitovi, nego i demo snimci, razgovori, evo možda ću i ovo da stavim na radio ako bude dobro.
Opus celosan. Komplet, znači neke probe, neke propale pjesme što nikad nisu bile izdate. Znači, za prav fan na Rambo, to je... 24/7, tako da. Imaš li mobilen, mislim, smartfon? Ili... Imam. Da? Imam, A da. imaš i jedan nije old school telefon ili ne? Imam i old school i ovaj. Zašto čuvaš dva, da rečem? Pa zato što jedan mi je, imam old school, onaj oliki, kad dođe... So dugminja. Da, taj mi je na crnogorskoj mreži, a ovaj mi je na srpskoj, jer ako bi imao dva ova telefona, Smartfoni? onda imaš dva Vibera, ono, to je pakao Vjetnama, ne može čovjek se snađe. Ovako imam jedan smart, jedan stupid, razumiješ? I a ovaj mi je, s njim razgovaram, ne znam, s majkom, s drugovima iz razreda, onda mi tu ne trebaju ni Viberi, ni ništa, nego samo, alo, to mi samo služi da vidimo u koji ćemo kafanu da izađemo, ništa, jel? I da rečemo, ako gasiš smartfonot, ovoj dumbfonot ostanu uključen sigurno cijelo vreme. Znači, bolje drugar ti je dumbfonot, ili ne? Ne, gasim jedan i drugi. Jedan i drugi gasim, da. Mislim, ovaj stavim na airplane mode, škljok, a ovamo... Ma da mene ne zove mnogo ljudi. Nego davaš telefonu toliko ili... Ne mi se vjeruje da ga ne treba. Nego ne zove me mnogo ljudi, plaše se vjerovatno, otkud znam. Što misliš da plaše? Pa zato što da ih nešto sad ja ne nadmudrim, da nešto, znaš, da ne A oni ne saka da gi nadmudri niko? Ne voli niko da bude... Ego to im ravot. Nekoj, da. Рамо, морето тебе ти е многу важен дел од животот. И тоа уште од детство. Šta? Море, једрење. Pa dobro, da, to je, rođen sam tu, pored ovako, znaš. I onda je to prirodna sredina, jel? Mi smo kod djeca, druga djeca, prirodno im je bilo da idu, šta znamo, išli su gore po planinama, oni su išli na skijanje ili neko ko je u gradu, on je išao na, ne znam, fudbal, vaterpolo i tako dalje, mi smo išli na jedrenje. Уште од колку години? 6. 6. И да речеме, од 6 години ти си на брод. Sam na Optimistu, na malom brodiću, ti si kapetan sa 6 godina. И како ти беше тоа на најмали години да можеш да... Пошто ти си тука сам со себе. Da, ti si kapetan, ti odlučuješ. Ти одлучуваш. Ти се свиѓаше тој момент на јас сам ги влечам конците. Da, ti povlačiš konce, da. I odlučuješ gdje ćeš, potpuno si samostalan. Беше во едриличарски клуб од најмали години. Аха. Така, таму беа, ти си дел од професорска фамилија. Академска фамилија, како да кажем. Da, kažemo, da. Така. Останатите деца беа исто така од некоја таква... Pa bio je jedan manji broj je bio djece koja su bili iz to profesorske familije, a ostalo su bila djeca koja su praktično nisu imali tako, nisu bili tako razmaženi kao mi, jer nisu imali možda toliko sreće sa svim tim ambijentom. Други карти им биле поделени. Druge karte i onda je, šta ja znam, recimo, bilo je i tih starih momaka, jel, kad sam ja imao 7, 8, 10 godina dolazio u klub, bilo je starih momaka koji su jedrili na onim velikim jedrlicama, pa se događalo da, sjećam se baš da je jedan od njih, nije ga bilo, ne znam, 2 mjeseca, ispostavilo se da je bio u zatvoru, jel? Pa se vratio nazad i tako dalje. Tako da sam, tu je dosta, socijalizam, znaš, svi smo bili tu pod istim krovom i mislim da je to je zapravo bio kao neko zlatno doba socijalizma u kome su sva djeca imala istu šansu da idu na jedrenje. Danas, recimo, ti u bilo gdje na svijetu, u Americi, u Švajcarskoj. U Švajcarskoj ti da bi se upisao u jedriličarski klub, možda mnogo para. Така е. Ja sam bio prije nekoliko godina na nekoj regati tamo. Така е. Naravno, pošto smo jedrili, onda nam je bilo sve besplatno. Jel? Međutim, tamo, ti kao Švajcarac, mnogo je to, znaš, ti kad vidiš ogradu kako izgleda jedriličarskog kluba, jasno ti je da tu ne može svak da uđe. Jel? Članarina, ne znam... Mnogo je skupo, da. Neli? A mi smo kod djeca, besplatno je bilo za sve. Jel? Da.
Една од убавите работи што ги правиш со едрењето е, верувам и тоа што понекогаш, порано многу повеќе, држиш и часови. Да. Така. Да. Со коронава зачести. У корони сам држao 2020. pošto nije bilo svirki, nije bilo ništa, nisam znao šta bi da radim. Onda sam držao časove jedrenja u Beogradu, na Savi. Да, на река, значи? Da. Pa nije bilo dole na moru nikog, nije bilo turista. И нема кому часови да се Nema дават. ništa, nula. I onda sam držao u Beogradu. Beograđani su voljeli da dolaze kod mene na školu jedrenja. Pa je bilo oni koji što nije bilo bitno da nauče bilo šta. Ќе доја со Nego тебе samo само. da idemo i Super. da jedrimo. A ovo na moru, onda tu radim team building. Team building. Team building. Imam čak i За компании? team building za direktore, naravno. Dobro. Jer ja na brod krcam 4, 5. Dobro. I onda team building izgleda tako što ih ja ukrcam u brod. Hostesa izvadi vino iz frižidera. Нешто мезе? Ne, samo vino, nema meze na brod. I onda tako, dok ne ogladnimo i onda pristanemo u neku kafanu i tu kreće pravi team building, jel? Ова е припрема за team building. Ja. I eto, to ti je otprilike ta filozofija. Imam čak, zezao sam se malo pa sam jednom stavio u ponudu kao i individualni team building. Solo team building. Individualni team building. I onda, boga mi, nekoliko ljudi se javilo, baš ih je to interesovalo. За индивидуалниот team building. Da. Здраво, здраво. Da. Javilo mi se nekoliko direktorica. Па добро. Da. Им го организираше или Pa, остана само на план? ostalo je samo na planu. Па добро, некои планови не се остварува. Da. И подобро да е така. Кога ќе ти дојдат луѓе, да речем, неедрење и слично, си начекал некој кој е контра глобално затоплување? Kako ne? Kako jednom izbacio sam jednog s broda. Да? Da. И што му се нему аргументи, да пример, се качува и што ти вика сега? On je meni rekao kako je u stvari nije naučno dokazano da je globalno otopljavanje, nego se samo naučni konsenzus oko toga stvorio, a da je i doveo u pitanju etiku naučnika koji tvrde da je kao možda su oni Се договориле? ne, nego potplaćeni su od strane novih tehnologija, ili tako dalje. I onda sam ja, kad je on krenuo u tu stranu, ja sam ga iskrcao sa broda. Господски. Da, izvolite, priđenja. Овде завршува вашиот пат? Jeste. Во почетокот на ноември 1962 почнува да врне дожд, ама е тен да врне. Во еден момент Вардар се излева од коритото, го поплавува Скопје и 9 месеци подосна, на 26 јули 1963 За мене? Ова е чај, друже. Ти го правиш? Што? Што да зборам? Колеги, кога се користат пробиотици? Кога пиеме антибиотици. Кога ни е надоен стомакот. Кога имаме диареја. Кога одиме на пат. И за одржување на нормална рамнотежа на цревната микрофлора. Диестоп Директ, прашок за директна употреба и Диестоп пробио капсули, а од сега и капки Диестоп за бебиња, кои може да се користат од најмала возраст. Диестоп за вашите стомачни тегоби од Алкалоид. Пред употреба да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреби за несаканите дејства на граничниот производ, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Од многу обврски немам време ни за детето. Но тука ми помага мојата тајна. Готвејќи за нив, ги правам срекни и здрави. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Со
Кликни јади, највкусните јадења ви се секогаш на дофат. Лесно е. Во вистински момент ми излеговте во пресрет. И многу брзо, не очекував дека ќе дојдат. Доаѓаме кога и каде, вам ви одговара. Со колегите многу сериозно си ја сваќаме работата. Ама тоа не е се. МКеш има еден куп други поволности, како програма за препорачан пријател и програма за лојалност. И дури и тоа не е се. Земи кредит до 31 декември и можеш да освоиш супер новогодишни награди. М1, М-брзи, М-најдобри, МКеш. Брато, бе, дедо, кај отиде? Дедо! Оваа есен, ти ќе бидеш тој. Ќе му покажеш на светот дека постоиш. Крени го пехарот. Ќе пееме заедно. Ќе победиме заедно. Hisense. Формулацијата Beauty колаген на Фармавитал содржи високо квалитетен хидролизиран колаген со луѓел, како и витамин С, хијалуронска киселина, боровинка екстракт и дополнителни витамини и минерали. Изгледе совршено. Чекориме брзо, чекориме во непознато. Потезите денес и одлуките сега ни ја прават иднината утре. За успешен план мора да внимаваме на се, но ништо не е остварливо без љубов, а љубовта почнува во домот. Преку уникатниот Golden Art систем, 17 години ги градиме вашите домови од соништата. Со внимание на секој детал, создаваме дом за многу идни генерации. Golden Art. Дом, не само стан. Новогодишна промоција во ординација доктор Анчевски. 20% попуст на сите филери. Обликувајте ги усните, коригирайте го носот, пополнете ги волкниците и избришете ги подочниците. Освежете го лицето, вратот и рацете по празнични цени. Искористете го периодот пред празниците и направете третман кој ќе ви го врати свежиот и младешки изглед на здрава, затегната и еластична кожа. Ова е причината поради која што јас готвам. Која е вашата? Неговата одлука? Време е за освежување. Уживајте во првенството со најкул фрижидерите на Горење. Горење. Од еден на еден партнерите следуваат кратки пораки, чај со кој телото ќе се опушти по успешниот ден, а ноќта ќе добија смирена димензија со единствен и благопријатен вкус. Чајната мешавина дава вистинска смисла на мислата за добра ноќ. Го препорачуваме Good Nature чајот за добра ноќ во вечерните часови, ќе ни бидете благодарни. Како секој искусен готвач, јас веќе имам омилени состојки кои не ги менувам во кујната, ако ми треба брашно, моето брашно е кадено број 1 во кујната. Кој ќе биде шампион на FIFA World Cup Катар 2022, никој не знае, но ние знаеме кој е шампион кај телевизорите. Hisense ULED телевизор со врвни перформанси и супер цена, следете ги последните надпревари во сосема поинаква димензија. И бидејќи имам неколку секунди пред да продолжам, да го искористам времето и само со неколку клика да нарачам храна за сите нас во студиото, немам дилема од каде, најдобри, најбрза достава, најљубезни доставувачи плюс македонски бренд. Што мислиш за електрични возила? Пример, си на мислење дека тоа е позитивно за светот или? Па,
dobro je, baterije su problem. Dobro. Danas su baterije problem. Danas, međutim, ako možemo pretpostavimo razvoj baterija kao što su i razvijale do danas, pa valjda će da se razviju na taj način da jednog momenta budu besprekorne, ekološki. Jel sad to postoje te gorivne ćelije, nešto vodonik, ne razumijem baš u to mnogo, ali je glavni štos kod električnog auta zapravo činjenica da ti, jeli, to je Newtonov zakon inercije, jel, tebi treba najviše energije da pokreneš neku stvar i onda ti treba isto tako energija da je zaustaviš. I kod električnog automobila je glavna fora da ti energiju usporavanja prikupljaš nazad, polniš i nju koristiš za ubrzavanje. I u tom smislu je... Pak jedan vid cirkularno. Da, u tom smislu. Tako se, čini mi se, 20% ukupno potrošene energije rekuperira, jel? To su čak i trolejbusi. U Beogradu su neki naši naučnici sa instituta, da li Vinča ili Lola ili tako dalje, oni su na trolejbuse to prije 20 kusur godina te rekuperatore stavljali, jel? Da kad koči da vraća gore u mrežu. Da, to kao koncept не е ново. Da. Сега само треба да еволуира до степен да биде подобро. Pa da. Добро, ќе видиме како ќе одат тие идеи понатаму. Ти си човек познат по своите идеи. Во минатото имаш многу популарни цитати, кажано, што по телевизија, што по интервјуа, пишани, радио, телевизија. Ние решиме да извадиме дел од нив и нив ќе ги кажат познати личности, што од минатото, што од сегашноста. Така да може да ги погледнеме. Ете, започнуваме со првиот цитат кој имаме чест да го прави господинот Раде Шербеџија. Раде Шербеџија. Па ја би само хтео одрецитират едну Рамбову пјесму, jer sam ja čuveni recitator, koja kaže: Ptico, što ljubiš cvijeste, sklopi krila, jer tijelo je tvoje sad na dlanu mom. Na obali mora stajao sam i galeba bijelog posmatrao led. Visoko, visoko do zjenice sunca, do najlepših snova ga nosio on. I letio, kružio, spasio, zgrabio zaspalu ribu na dnu. Jedan veliki pozdrav za mog Ramba. Eto. Ете го Раде Шербеџија, продолжуваме со уште една ексклузива голема. Председателот Александар Вучич има цитат од тебе. Охо. Да видиме. Ovako. Evo ko o čemu šta može da priča. Ukoliko vam je plata do 300 eura, vaša tema je nacionalizam. Kad plata pređe nad 500 eura, onda počinje razgovor o garderobi, kafićima. Kad se popne nad 1000 eura, onda kreće razgovor o putovanja, zimovanja, letovanja. A kad ode nad 3000 eura, onda tu prestaje svaki vid diskusije i ljudi pričaju o vremenskoj prognozi i o ljubavi. A ja vam obećavam da će za 2 godine od sada ljudi u Srbiji samo pričati o vremenskoj prognozi. Супер. Рамбо, 1000 евра кај нас никако да стигне. Мислиш дека ако стигнеме до некоја таква 1500 евра или нешто такво, мислиш дека ќе ни се решат проблемите?
Pa ne znam, znaš, stalno plate rastu, ali i cijene idu gore i onda, znaš, sad više nije kao 300, nego je, ne znam, 500, ali kao da je isto, jel? A inače sam primijetio, kad je god neka kriza, onda biznismeni koriste to, jao, kriza, pa onda dižu cijene. Tako je. I stalno, ja od kad sam mali bio, od kad sam dijete, nikad nisu rekli sad je super, ljudi moji, idemo, juriš, jel? Malo je bilo 1990. kao Ante Marković, lova, bilo je super, ali onda su ljudi zaratili, jer im je previše super bilo, očigledno, jel? Ne znam šta je. A i mnogo super ne je, naravno. Ne, pa vidio si, tad je jedino 90. je bilo super, pa izbio rat. Nije u redu. Znači, bolje je da je kriza stalno. Ili najbolje je da ne je ni kriza, pa da ne je ni mnogo super. Nešto da se, nemam pojma, nisam pametan. A slušaj, bi updateirao ovaj citat, bi ga updateirao so cenite? Pa ne, moraš da doda 30% najmanje zbog inflacije. Da, ne može više. Zaradi inflacija da smenive. Следен цитат од Рамбо, ексклузивно од минатото, значи ова е снимено многу одамна, го имаме другарот Тито со цитат од Рамбо. Па се вклучуваме. Isto šta ću sada... Evo ovako. Kada primitivci uzjašu na vlast, ispada iz igre dostojanstvo i čast. Jer kao govna niz kanalizaciju plivaju komunisti niz privatizaciju. Bivši generali kroz demokraciju, pacifisti kroz mobilizaciju. Kada su došli zapadni operativci, oni su vam rekli da vam država ne valja, da vam socijalizam ne valja, da vam ja ne valjam. I onda ste vi sve to fino razjebali, majku vam Božju, kapitalističku. A lepo je rekao veliki gospodin Rambo Amadeus, da mogu, sad bi mu dao jednu medalju. Рамбо. А, ovo je stara snimka. Odlično. Stara crno-bela snimka. Како добрите работи од социјализмот кога се заборавија, а лошите работи од капитализмот како наголемо некако да се пропагираат. Па, да, па, ми стално идемо из крајности у крајност, знаеш, претjerujemo. Тоа е нели некоја дијагноза. Сега не знам што е, може ќе утнам. Recimo, trenutno na ovom našem, kako ga sad zovu, Zapadni Balkan, jel? Zapaden Balkan. Eto, Zapadni, Zapaden Balkan koji odi na kaj otvoren Balkan, сега novo, Open Balkan. Ali na Zapadnom Balkanu su najveće socijalne razlike u Evropi. Znači, ovdje je razlika između najsiromašnijeg i najbogatijeg mnogo veća nego u Danskoj, gdje imaš one bogataše, imaš ljude koji ima pola planete, ali tamo je manja razlika nego kod nas. Ili Norveška, kao što se naoѓалишта na nafta, jedni od najgolim u svet. Jeste, imaju manje socijalne razlike. I aj se. Aj, gdje si sad ti? A kad nas jedna češma da najdeme nafta, zamisliš kako je? Pa... Jedna da nađe česma, da. Pa eno buše tamo ispred, u Crnoj Gori buše. Buše. Ima li uspeh? Pa ne znam šta da ti kažem. Imaju, sa druge strane Jadrana, Italijani imaju 17 bušotina. 17 imaju. Види, ја мислам на Црна Гора и 2 би биле доволно да светско првенство земе. Бидејќи така му доаѓа со FIFA работата. Кај има нафта, таму иде фудбал. Ja mislim da bi 2 bile malo, pošto ima mnogo više interesnih grupa. Ne znam kako bi se rastalili, jel? Da. Treba da se dogovorат. Pa da. A вака со 6 се договорат полесно. Da, treba, ako se radi, treba staviti odmah 20. Da. Нов цитат и последен цитат, нема да ви се верува, но сепак ова е, значи, од Рамбо, во живо, иако е Рамбо во студио, Рамбо е во исто време и на видео. Така да, еве го Рамбо. Jeste. Pa ja bi strašno volio da mi se dogodi da imam negdje zakazan koncert, pa se publika skupi, a meni se ne svira. Da im ja kažem
Slušajte, meni se apsolutno ne svira, a to što ste platili karte, to je vaš problem. Ja ću sad da legnem na ovaj jogi dušek, koji je pritom prilikom donijet na binu, i odspavat ću 2 sata, a vi imate ekskluzivno pravo da me gledate kako sad hrčem ovde na binu. To je to. Kad sam to, prije koliko godina je to? Ja sam izmislio reality, bogati tada. Jer sad danas ljudi gledaju najnormalnije kako ovi hrču i spavaju. To je zadruga. Dobro, prava to nije drugi raboti tamo. Da, čine nešto, jel? Čekaj se, nisam gledao, a jesu li ispod čaršafa ili se vide duplo golo? Ne znam ni ja. Nisam gledao. Znaš da ga nema kaj nas zadruga, to je izgleda jedna od dobrih raboti za makedonske televizije. Da. Ali zašto recimo nema... Ne se emitovana televizija. Vidiš recimo, kako oni nepažljivo to radi. I imaju te neke realitije u kojima niko ništa ne radi. Samo nešto bez veze. A zašto ne bi imali neki reality gdje se radi dobro, razumiješ, gdje se, ili majstorska radionica, ili nešto da se proizvodi, hrana da se proizvodi, da se što pakuje, da se radi. Ili recimo reality... Zašto to da nego gledati? Zašto ne bi bio reality recimo od najpametnijih ljudi koji sjede 3-4 sata na određenu temu govore. Reality. Tako je. Reality za pametni. Da. Рамбо, при крај сме со емисија. На многу теми си зборувал. Ретко ти имаат прашувано за љубов. Тачно. Знаеш, а јас сакам да те прашам, еве, како твој помлад колега. Кога човек размислува за брак, за деца, за такви работи, кои се параметрите што би му ги посоветувал ти на еден млад човек кој размислува за втора фаза во животот? Па, mi smo imali tamo u tom jedoličarskom klubu, jel? Imali smo te starije i ribare i one, jel? Ja se dobro sjećam da su uvijek govorili nemoj ti da biraš, nego pusti njega da bira. Znači, ženi onu sa kojom ti je najmilije da odeš u krevet. Gotova pjesma. Znači, ne ti da biraš? Ne ti ne biraš, ti nego... Pušti go da bira. Ja? Pa da. Znači, vo brak, kako iskusen... Znači, pa nisi ti sad kao napravio da osnivaš neko preduzeće, pa treba uzvoz, izvoz, ovo, ono. Dobro. Pa sad ti rezonski treba tu nešto. Matematički, a? Excel. Nema tu ništa, nego koja, razumiješ, to je biologija je u pitanju. Recimo, gledao sam neku, ili sam čitao, ne mogu da se sjetim. Dobro. Zašto se, recimo, ljudi ljube usta, jezikom. Interesno, dobro. Jeste. Zato što se na taj biološki ta stvar izgleda ovako. Ako ti je pljuvačka od partnera, od partnerke, sladak, onda to znači da su vaši imunni sistemi kompatibilni. Hemijska stvar je ovo. Apsolutno hemijska stvar. Ako ti nije sladak nego je gorak, onda vam nisu dobri međusobni imunni sistemi. Тука има и puno drugi ravoti, feromoni, tije... Ima svašta, ima tu... Ima svašta. Odnosno... Znači, najbolje ti je ne misliš, nego, brate, kad ti se neka... Onda se ženiš. A кога ќе се жениш, колку во бракот е љубов, а колку е договор? Niz brakot. Nisam ja doktor za tu oblast jer sam se ženio 2 puta. Tako da... Pa double the experience. Ne, mogu samo da kažem, živim sad sa jednom ženom, već duže vremena. I prirode treba da se slažu. Karakteri ljudske prirode. Ti kad gledaš, prvo jako je teško
Naprimjer, ti kad bi stavio lava i lavicu zajedno u kavez Dobro. i pustio ih tako, vjerovatno bi se oni dokačili poslije 2 dana da se biju, jel? Ili bilo koja dva stvorenja suprotnog pola, upravo zbog tih hormonskih ciklusa, feromona, ovog, onog i tako dalje. A ljudska zajednica podrazumijeva da su oboje u istom prostoru. I to je stvarno najvažnija, nešto što je najvažnije, da je tebi priroda druge osobe takva ti prija da je tu. Da ti je bolje da je tu nego da nije. Znači, da ne možeš bez neja? A i da ti ne ide na živce kad je tu. I da ne ti ide na živce. I to je to. Da ti je komforno. Tako, i ja predlažem svima... Predlažem svima koji nisu baš 100% sigurni da li bi sad s nekom osobom živjeli ili ne, da odu da uplate 7 dana negdje na onom čarter jedrlici gdje imaju samo jednu malu kabinu. I ako budu u toj kabini, ako izdrže 7 dana na brodu, na ograničenom brodu, ne možeš da skočiš da kupiš cigare ili nešto tako. Tu si stalno. Ko nekoj trial period za software. Da. Traje 7 dana? 7 dana na brodu. Ako ti se svija, kupi го. U redu je, da. Одлично. Добар совет за сите што размислувате да рипате од тавче. Најдоброто од Македонија Good Nature чевите се Рамбо тоа и овде имаш за да те држат здрав, прав, весел, како што си секојаш од Зегин. Нашите аптеки имаш полно тука интересни работи. А свака ти час. Рамбо. Evo ovo, žele, Royal, bravo. To sam želeo. Mnogo mi беше кеј Рамбо, да ни дојдеш пак. Се надевам кога ќе бидеш пак у Скопје, ќе бидеш повторно во еден ден. Оќу, мајке ми, баш прија ми. Многу си ни омилена цела екипа и се гледаме повторно. Рамбо Амадеус да го испратиме. Рамбо. Крајот, луѓе, сценаријата веќе не ни се потребни, затоа одат на рециклирање и вие селектирајте го вашиот отпад пред да го фрлите. Хартија со хартија, стакло со стакло, пластика со пластика и влегува и кликни, јади Дедо Мразот, влагај. Ела, да те поздрав. Ако си дете моје. Малку си подранил, ама ако седи, ни донесе јадење. Ти благодарам, кликни, јади, ги доставува. Дедо Мраз ги доставува сите новогодишни пакетчиња нарачени преку кликни јади. Така да нарачете си и вие и Дедо Мраз ќе дојде и кај вас. Се гледаме идната недела во 18:30 на Канал 5 гостуваат Горан Мичич и Сатија Грабуловски. Чао! Идна недела!